Под мотото „Љубов секому, омраза никому“, џамаатот на Ахмадија заедницата во Македонија и годинава се приклучи во прославата на големиот муслимански празник Рамазан Бајрам, при што обезбеди пакети со храна за семејствата од социјално ранливите категории. Членови на заедницата, во соработка со хуманитарната организација Humanity First, обезбедија и поделија околу 450 пакети за граѓаните во Кочани, Виница, Берово, Пехчево и селото Црник. Ахмадија џамаатот, односно заедницата во Македонија, активно работи веќе дваесетина години и ги опфаќа муслиманските верници на кои им помага во секоја прилика, како што беше повод и еден од двата верски празници. Ние традиционално секоја година, како за Рамазан Бајрам, така и за Курбан Бајрам, кои се двата муслимански празници, доделуваме како вид на помош, односно за Курбан Бајрам доделуваме свежо месо, а за Рамазан Бајрам нешто прехрамбени производи како што е сега во моментот. И еве и оваа година за овој голем празник успешно ја реализираме нашата акција која оди во Источна Македонија, каде што доделуваме некаде околу 450 парчиња од хуманитарна помош за нашите браќа, сестри, роднини, пријатели, без разлика од исламска или христијанска вероисповед или од другата религија, не е битно. Битно е сите да го осетат мирисот и топлината на Бајрам и целта ни е сите да ја дознаат вистината за нашиот џамаат, Ахмедија Муслим џамаат, кој шири љубов, односно нашата парола е „Љубов секому, омрза никому“. Делиме едно 50 пакета за нашите муслимани од Виница, за да им помогнеме сите да слават Бајрам. Се работи за луѓето кои не се вработени и што примат социјално. Задоволни од помошта беа и граѓаните од Виница и Кочани, кои изразија благодарност до Ахмадија заедницата. Добивме една мала помош. Многу им фала, благодариме им многу. Помага, гледам, дават пакети на сите народ, берекет што дават тие пакети за народот. Ќе го прославиме сега празникот кога ќе почне Бајрам. Ќе правиме јагнија, ќе сечат кој има, кој нема од куќите. По месецот на постот, муслиманите го слават Рамазан Бајрам. Членовите на Ахмадија муслиманската заедница велат дека тие не ги делат граѓаните и не прават никаква разлика дали се муслимани или христијани, туку им помагаат на сите, затоа што, како што велат, сите луѓе се создадени од еден Бог.